не само според мен, вероятно според сите, што сме вклучени во давањето за здравствени услуги, се позитивни, што се доби. Нормално мораме да свадиме на работи кои што ние сме ги согледале дека може би се малку негативни, кај што ќе има проблеми, кои што можеме да ги ставиме во иднина и така на. Што се доби со уведувањето, ова е конкретно платформата за мој термин. Корисниците на здравствени услуги добија можност после еве многу години и хартија и форми и така натаму, да преку матичните лекари се закажат преглед кај оние специјалисти кои што тие ги изберат. Без разлика дали се работи здравствена установа во Нивен град, здравствена установа во некој соседен град и така натаму, да закажат тој истиот специјалист им закаже се она кој што смета дека е потребно за нивна диагностика во смисла на лабораториски наоди, рентгенски наоди, упатување на интерклинички на други одели, прием во болница, болнички упати, па се до закажување на операции, бидејќи постои и електронска листа на чекање за операции. Со ова се надмина еден, ајде да кажеме, на повеќе годишна перцепција кај пациентите дека некои од лекарите се понедостапни, дека премалку прегледуваат, дека премалку оперираат и така натаму, што делумно, да бидеме искрени за докај, дека може би делумно беше и оправдана оваа перцепција, меѓутоа вака се доби ситуација каде што секој оне пациент кој што сака да биде прегледан конкретно од доктор кој што тој го одбор, ќе си добие своја собствена временска рамка за тоа. Од друга страна, она што ние како лекари од оваа страна, кој ќе дојде пациент на преглед, упатен преку мој термин, е исклучително корисно и што добите. Значи, ние со самиот влез во досието на пациентот кој што ќе дојде, имаме увид комплетен за, да кажам, доколку постои, целокупната медицинска историја на нас. Значи, дали тој пациент некојаш бил на преглед, кои извештаи му се пишени, од какви болести боледува, каква терапија му е препишувана и каква терапија користи, какви диагностички процедури користи, дали тој пациент бил некојаш хоспитализиран. И сето ова ни дава еден добар, да кажем, базен на информации при самиот прием на пациентот, што ни е исклучително важно. Со ова се надмина, ајде да ја кажам, повеќегодишна пракса, да која ќе дојдеше буквално пациентот кај нас, ние се базиравме на она што тој ќе ни окаже. Нормално, доколку се имаше среќа да е посовесен пациентот и да ги чува сите оние претходни извешти и отпусни писма и така натаму колку ги прима, или она што е запишано во неговата здравствена легитимација од лекарот кој што го има етикетирано, доколку можеме да го разбереме, беше право чудо дека и сите тие можни документи прелистаме, да ги прочитаме, да сватиме за што се работи, или доколку ги нема да се базираме на оно што ќе ни окаже пациент. Дека некогаш, некаде пред 15 години било оперирано од нешто, од лекови дека пие сабајлет, бе жолти и навече бе плави таблетки, така да тоа сериозно ни тежнуваш и ова е, можам да кажа, според мен најголемата придобивка за да имаме конкретен увид по здравствената состојба и медицинската и историја на пациентот. Од друга страна, ние кога пристапуваме во овој систем на мој термин, во почетокот, пред да почнат термините, ние знаеме со колкава бројка на пациенти ќе слушаме, го знаеме упатната диагноза на тој пациент, значи знаеме се она со кој што ќе се почнеме во моментот. Исклучително е битно, што морам да го напоменам, дека е дадена можност да, и ако сме ние секундарно ниво на здравствена заштита, буквално е оставена можност да специјалистот кој што е тој ден на работа, дали е без разлика, дали е во техна работа време или е во техна дежурство, може да му креира се на пациент. Ова да им стане појасно на присутните, значи дека буквално и пациент кој што еве нагло би му се почило и во близина на болницата, би може буквално без никакви упати и претходни заобиколувања да дојде, да биде прегледан од страна специјалистот и да му биде креирано буквално се. И извештај доколку е за тоа, и сите други упатувања доколку би требало да ги направат, дали се лабораториски, диагностички, рентгенски, ехо и така натаму, па дури да се направи да се креира болнички упат доколку тој пациент треба да биде приведен таму, што е уште една работа која што ги прави еве здравствените услуги на секундарно ниво достапно буквално за сите пациенти. Исто така е многу битно се добива прецизен приказ на времето на одреден преглед, на одредена интервенција, на одредена диагностичка процедура која што ја имат пациентите, што само по себе е исклучително важно. Посебно во случаевите каде што се работи, да речеме, за диагнози, каде што се, да речеме, повреди од разни соодветјајки, травми и така натаму, каде што многу често очекуваме дека во иднина ќе дојде до одредени, да речеме, кривично-правни последици или би имало некој потреби за појавување на судските органи, каде што прецизно се знае и временската рамка, и се она кое што е било
установено таму каде што е, да речеме, намалено можност за субективизам и за, ајде да кажем, одредени злоупотреби, се оно што е, што било можно додека се работеше исклучиво во хартиена форма. Од друга страна, поради сето ова, е многу битно што е имаме и систем на контрол. Право еве конкретно од болницата, менеджментот на болницата, може да има конкретен увид во сите извршени за услуги кои што се направени во болница. Во смисла на прегледи, интервенции, операции, диагностички процедури и така натаму, може да се прават споредбени компаративни прегледи во однос на предходните години, дали некои работи се намалени, дали некои станираат и некои се големени. Може да се прави контрола, да речеме, на сите здравствени работници за обемот на нивната работа, а од друга страна е тоа е дозволено и на сите власти на крајот да вршат на контрола. Со кое што ќе имаат еден објективен мерит систем, со кој што може да е проценат и да ја увидат обемот на работа на воден лекар, на здравствената установка како целина, обемот на искористеност на некој медицински апарат, листите на чекање во кавица на за пациентите, за прегледи, за интервенции и така натаму, што друга страна им дава повеќе информации кои што ќе бидат искористени во иднината, нешто што може да се реши краткорочно во тој дел и нешто што ќе може да се реши долгорочно. Например, ако имате, видите вие дека имате гужви за одреден апарат, значи тоа во дадена смисла ќе ви даде можност да планирате, да речеме, да се таму докупи опрема, се со цел да, бидејќи има поголем обем на работа таму, да биде како што треба. Доколку сметате дека некаде треба да плюс персонал се планира, така да се даде можност на засените власти да си прават и политики за иднината и во смисла на кадровски потенцијал, и во смисла на набавка на нова опрема, и во смисла на еве оцека на целокупната работа на здравствените установи, па може или меритурно согласно на тоа, бидејќи знаете дека сите здравствени установи согласно законот секоја година пред почетокот на годината добиваат буџети со кои што располагаат, па ќе можат да имаат по прецизна слика кои се оние здравствени установи кои што ги надминале очекувањата, предвидувањата и проекциите кои го добиле буџетот, да добијат повеќе пари, она му што се проценило дека има пат на сите здравствени услуги и обема работа да може да се крати, се со цел да биде, да се врати на она девиза која што секаде е во Европа и во светот позната, дека парите, нели, здравствените пари го следат пациентите. Има уште многу работи за кои што може да се каже што се позитивни во овој медицински систем, меѓутоа можеме ние да кажеме и работи кои што ние како учесници во овој процес, како здравствени работници ги имаме согледано и кои што еве ни прават и да кажем и практични недостатоци и проблеми. Го слушав внимателно излагањето на претходната дискутантка. Имаше некои статистики таму за задоволството на пациентите, па ја се ќе кажам од наша страна кои работи сме убедили дека имаат недостатоци, па ќе се надоврзам за малку и на тие таму проценти кои што ги запишат и не останаа вака во сеќавање. Значи, една од целите на воведувањето на мој термин е точната временска рамка на преглед. Значи, прегледот да почне во точно одреден ден, од точно одреден временски рок. Тоа не секогаш е можно, бидејќи се процен само секунда да видам, дека еве 24,8% од пациентите, тоа дека тоа испитување направено, биле незадоволни бидејќи термините не почнувале на време. Значи еве ќе се надобрзам на тоа. Тоа многу често е од објективни причини. Значи лекарот може да се случи да од било која причина не може во момент да почне на време. Прегледот, дали да се работи за некоја визита, дали за одлучување на некој пациент, дали за работа на одел кој што не трпи одлагање, значи тоа се случува, дека имаме малку некој што поместуваме термините, меѓутоа гледате дека тоа кај еден пациент во четворица сериозно е свара незадоволство, бидејќи го има тоа. И сметам дека еве треба малку да имаме разбирање од сите страни и од пациентите и од нас дека не секогаш може да се почне на време. Од друга страна, оно што ние го имаме забележано како нашто ни се создава, да кажеме, иде малку пречки во работата се, приоритетните упати се дел од системот за мој термин и сваќањето на приоритетниот упат. Има тука две работи. Значи, првата работа е каде што се еве во наводници употребува и на се злоупотребува приоритетниот упат, свесно, некош и од страна на пациентите и од страна на еве може би други тематични лекари, по цел да се избегнат гужвите во редовен термин каде што има мој термин за да не се чека со преглед и со одредени
потреби за одредени процедури, се бара приоритетен упат, се со цел да се дојде во периодот кога е период на дежурство, значи после 15-30 часот, се со цел да се заврши побрзо работата, да не ги чекаме оти. Гужви се, јас сакам да